Почитувана директорка на Општата болница во Прилеп, почитувани членови на Управниот одбор на болницата и стручниот колегиум на болницата, почитувани лекари, почитуван персонал на болницата во Прилеп, почитуван министер за здравство, почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Нашата посета на Општата болница во Прилеп е по повод отворањето на одделот во кој што е поставен ново набавениот апарат за магнетна резонанца. Одделението со новата магнетна резонанца во Прилеп е дел од приоритетите на владата и на Министерството за здравство. Освен во човечкиот капитал, сериозно да инвестираме и во опремување и реновирање на здравствените установи. Магнетната резонанца е од огромно значење и придобивка за граѓаните на Прилеп, но и на граѓаните на околните градови и населени места. Во овој оддел од денеска највисока здравствена услуга неопходна за точна дијагностика ќе добиваат околу 120.000 граѓани. После повеќе од 50 години болницата добива модерен апарат за магнетна резонанца и сега ќе може уште полесно и поцелосно да ја остварува својата мисија, односно да обезбедува квалитетна здравствена услуга за населението од Прилеп, Крушево и Македонски Брод и за целиот овој регион, вклучително и регионот на Кавадарци. Граѓаните од општина Прилеп и околината нема веќе да патуваат во Скопје или во Битола за да ја добиваат оваа здравствена услуга. Сега им се отвора можност, олеснет пристап, без дополнителни трошоци и време за термин, да ги добиваат резултатите веднаш. Апаратот го обезбеди Министерството за здравство, додека болницата ги обезбеди средствата за градежниот зафат и дополнителната опрема. Веќе ме известија колегите од болницата дека во изминатиот период е спроведена обука и пробни снимања од лекарскиот тим и другиот медицински персонал кои што се целосно подготвени да им ги пружат услугите на своите сограѓани и со тоа да обезбедат најдобра здравствена услуга. Во изминатите две години пандемијата покажа дека инвестициите во јавното здравство се инвестиции во здравјето и во иднината на нашата држава. Затоа продолжуваме со инвестиции во јавното здравство за мотивирани здравствени работници и задоволни граѓани. Платите на сите вработени во здравството од почетокот на оваа година се зголемија за 5%. За оваа намена обезбедени се 600 милиони денари во буџетот за 2022 година. За 4 години основната плата на лекарите специјалисти ја зголемивме за 40%, на медицинските сестри помеѓу 20 и 23%, а на општите лекари за 25%, додека на здравствените соработници за 15%. Го коригиравме и коефициентот за дежурства, а на младите специјализанти им овозможивме здравствено осигурување, платени дежурства и месечен надомест во висина на основната плата на општ лекар. Ова се само дел од мерките кои ја потврдуваат нашата определба и цел за достапна, квалитетна и долгорочно одржлива здравствена заштита која ги има граѓаните во центарот на здравствениот систем. На сите здравствени работници во здравствениот дом во Прилеп, во болницата во Прилеп, на раководниот кадар на болницата, на управниот одбор, на сите граѓани на Прилеп и на граѓаните од околните градови и населени места, им ја честитам новата инвестиција во здравствениот дом. Таа навистина ќе пружа врвни дијагностички услуги. А дијагностиката е можеби најважна во еден здравствен систем и со ова се надевам дека прво ќе имаме помал број на тешки случаи, бидејќи ќе може рано да се дијагностицираат било какви заболувања кај населението, и второ, дека на многу кратен начин се олеснува пристапот до квалитетни здравствени услуги за сите граѓани од Прилеп и од регионот. Ви благодарам.